Живинарските фарми годинава ќе добиваат нова субвенција од државата. Финансиската поддршка се однесува за набавени несилки во капацитет за производство на јајца. Висината на субвенцијата е 100 денари за купена несилка во живинарска фарма за производство на јајца од октомври 2015-та до септември 2016-та година или за одгледани еднодневни пилиња на самото стопанство. Услов за ова мерка како начин за добивање на средства од програмата за директни финансиски средства, земјоделските стопанства може да добијат доколку се регистрирани и запишани во оној систем за одгледувалишта на животни. Исто така остануваат и досегашните субвенции за одгледани бројлери, за заменети несилки и за еднодневни женски пилиња. Доколку се амортизирани закладни несилки, исто во период мај 2015 и април 2016, следува 25 денари по несилка. Произведени бројлерски пилиња, 5 денари по пиле во период мај 2015 април 2016 и произведени еднодневни женски хибридни пилиња, по 5 денари од пиле. Исто така има можност, значи, директните плаќања во живинарството да се плаќат за несилки внесени во производство за јајца и следува по 100 денари за купена несилка која е внесена во одгледувалиште во период октомври 2015 до септември 2016 година. Живинарите до 15 март треба да ги ажурираат податоците во подрачната единица на Министерството за земјоделство, каде што се водат податоците за земјоделско стопанство.